Zdravko Savevski, член на президиумот на Левица. Вие сте 15 дена веќе во домашен притвор заради, како вели образложението на пресудата, учество во толпа, дури ветерата за демолирање на канцеларијата на Иванов, што вие одлучно го демантирате, се разбира. И денеска беше повторно одложено вашето судење. Ве молам кажете кое е образложението. Да, значи, одложено беше судењето, закажано беше за денес, но бидејќи обвинителството беше неажурно околу изнесување на износот на штетата која е направена врз канцеларијата на така наречениот председател, судиката го одложи судењето, што е доста неажурно, мислам, од страна на обвинителството. Може би за нив тоа е само некоја си сума на пари, но таа сума на пари придонесува да ние остануваме подолго во притвор. А не е притворот, куќиниот притвор само во мојот случај, туку и за четири останати луѓе. И сите тие чекаат дома, значи со ограничена слобода, да обвинителството и правобранителството излезат со точна сума, а не одракав и стресена сума. Одракав е сумата 15.000 евра. Така? Да, да. Значи, Та треба да се подали веројатно на сите учесници во толпата или само на оние кои се во притвор? Па, сега јас точно не знам како оди тоа постапка, но би требало да биде... Не знам, мислам дека би оделе тие на... да биде поделена на тие што... само тие што се фатени луѓе, а не, но може да одат и на утврдување на индивидуална штета, што е поправедно, бидејќи не секој кршел и слично. Добро. Вашиот адвокат Дуковски кажа дека постојат фотографии и тие биле презентирани на суд, но не постојат видеоснимки. Но и фотографиите биле преземени од некој портал, тој така каже, но не постојат видеоснимки, практично не може да се докаже што точно во моментот сте правеле, на кој начин сте ја демолирале канцеларијата. Да, значи, јас не ја демолирав канцеларијата, но не сум подготвен да го осудам чинот на демолирање на канцеларијата, бидејќи она што мора да се знае дека ова не беше некој си хулиганство извршено како на спортски надпревар, се собираат навивачи, изгубила нивната екипа, па имаат некој си бес, па земаат, кршат некој си дуќан што го начекале на тој момент. Ова е предизвикано од демолирањето на канцеларијата, е предизвикано од невиден револт поради укинувањето на правната држава, на владењето на правото во Македонија, и граѓаните во тој ден, значи, сето тоа се изли народниот бес врз канцеларијата на така наречениот председател. Така што тоа ефтино морализаторство што го прават владините мегафони, изедначувајќи го народниот бес изразен врз канцеларијата на председателот поради укинувањето на целата правна држава во Македонија од страна на председателот, едноставно не може да се изедначи со некоја навивачка група која демолира некој дуќан, бидејќи на него го начекала во тој момент. Да. Што се случуваше таа ноќ кога влеговте во канцеларијата? Кој беше вашето учество? Значи, моето учество, јас не учествував во демолирање на канцеларијата. Значи, она што... имаат снимки и што јас направив е дека јас фрлив јајце во внатрешноста на просторијата и после запалив слика на така наречениот председател. А за што ве товарат? За учество во толпа која ќе изврши кривично дело. Добро, што значи тоа прецизно? Палење на фотографија на председател не би било кривично дело, ниту фрлање јајце. Она што ние сметаме, она што ние сметаме е дека сето ова е поради политички причини, измислија, видоја ситуациони и околности, да јас сум на тоа место, видале имале снимки дека јас сум бил на тоа место и јас бев на тоа место. Влезен внатре во канцеларијата. Да, и внатре, значи јас внатре собирав слики од председателот.
речи, за да го изразам, револтот поради тоа што тој го направи. Така што јас не знам што тој толку се загрижил за палење на слика, на собствената слика, имајќи предвид дека тој собственото достоинство си го сгази до немајкаде самиот и ја навреди функцијата председател на Република Македонија со сите работи кои досега ги правеше сите овие години, така што од едно палење на негова слика не би требало толку да биде повреден и навреден. Кој датум беше таа ноќ? Тоа беше 13 април, да. Да, во канцеларијата. Колку луѓе влегоа во канцеларијата? Може ли ја опишите како изгледаше таа ноќ? Па сега, значи, многу луѓе влегоа во канцеларијата, беше, мислам, состојба на револт, пак јас ќе кажам, така што многу и не се внимаваше, не се ни броеше кој колку влегол, мислам, или што правел, или слични работи. Да. Повторно би влегле ли во канцеларијата? Значи, ја палиле ли пак повторно? Значи, пак јас ќе кажам, јас не сум хулиган, значи, да. Она повторно дали. А она што најдобар начин како да се спречи повторно да не се изрази народниот револт е да нема вакви акти на укинување на цела владење на правото во Република Македонија. Што секоја вечер, секоја ноќ Шарената револуција ја праќа пораката за како револт, акт на револут. Да, ама Шарената револуција мора да успее, бидејќи ако не успее, повторно ќе има властодржци кои ќе се дрзнат да направат упад во демократијата, во владењето на правото и слично. За да немаме идни случаи на демолирање и идно кршење на правото на мирно протестирање на граѓаните, едноставно треба да престане упадот врз демократијата во Македонија. Без тоа не можете да го обвините народот за реакција на нешто што некој ја предизвикал. Уште еден член на Левица, Владимир Куновски, е во притвор, додека Мари Глендемири повторно доби покана за распит, односно разговор во полиција. Дали е ова атак, сушност, напад врз партијата Левица? Да, ова е политичка хајка против Левица. Не е случајно што од сите тие 100-150 души, 200 кои не знам јас колку голема бројка на луѓе беа, мислам она што во моментот се процесуира од 5 души кои се во притвор, 20 луѓе се во 20 се од членови на Левица. Исто така Мари Глендемири вчера беше повикан на разговор. Така што, мислам, едноставно како ние да не извлечиме заклучок дека вршат политичка хајка врз Левица. А зошто? Имате ли објаснување зошто вршат? Левица категорично е против кршењето на демократијата во Македонија и кршењето на социјалната правда. Ние, како партија која произлезе од протестите, веројатно тие сметаа дека ако нас не тргнат од протестите, нас ке не заплашеле и ке заплашат луѓето кои протестираат да продолжат да протестираат. Но едноставно тоа нема да им помине. Ние не сме создадени од мед и млеко, туку ние сме цврсти луѓе со цврста волја. И ние не можеме на ваков начин да бидеме уплашени. Шарената револуција продолжува се додека не биде укината аболицијата. Изборите на 5 јуни веќе известно дека не би се одржале. Но да, таа продолжува се додека аболицијата не биде укината? Она што е очигледно е дека иако е многу тешко да се протестира толку многу денови и да се излегува секој ден, граѓаните едноставно не се откажуваат и тоа е нешто што е нов квалитет сега за разлика од сите досегашни протести. На сите да, низ тековните години. Значи, ние сме учествувале во сите претходни протести и можеме да кажеме дека енергијата е различна. Голема е решеноста на граѓаните овој пат да се протестира до крај, се додека режимот не се повлече. Тоа значи дека доколку бидете пуштан од куќен притвор ви остануваат уште 20 дена, доколку не биде продолжен притворот, така?
И доколку траат протестите, вие повторно ќе излезете на улица и ќе протестирате? Да, дефинитивно. Значи, јас очекувам ослободителна пресуда и ако ја има ослободителната пресуда, веднаш после тоа ќе продолжам да протестирам. Да. Какво е чувството да се биде во домашен притвор? Може ли да се издржи во Старо Лазбур за 4 дзида и 15 дена веќе сте во 4 дзида во населбата Ново Лисиче? И ве остануваат уште 20 дена, доколку може би и ќе се продолжи казната. Обвинителството бараше да се утврди мерка притвор во нашиот случај, што беше едноставно престрого. Дури мерката куќен притвор е престрога за ваквото кривично дело за кое сме осомничени. Дефинитивно, куќен притвор е далеку полесно отколку притвор, но не дека нема тешки и лоши страни сето тоа, особено ако се работи за повеќе дена куќен притвор, како што кај нас е случајот. Но она што мора да го нагласам е што имам подршка и од семејството, и од пријателите, и од демонстрантите, и тоа не само мене, туку нас ни даваат доста сила за да издржиме, така што не им се даваме. Да. Добро, јас благодарам што бевте гости.